Почитувани кошаркари, тренери, суди, спортски работници, гости, новинари. Вечер ве покрај лошите временски услови сите да се собравме тука да ги наградиме нашите лауреати, најдобрите во македонската кошарка во годината која што измина. Верувам дека ќе се согласите со мене дека младите си истината и тоа по нив ќе им го дадеме приматот вечерва во наградување. Првата награда оди кај најдобрата млада кошаркарка на Македонија за 2016 година. Ајде сега внимание. Номинирани за ова признание беа Тијана Митрева и Илина Селсова, но награда на Сета ја добива Мата Аниковиќ. Да видиме кои најдобри студент, ми ги номинираните за признанието најдобар студент.
Hvala na kada nismo se videli u boji 9 godini, zato možemo kažem da mi je dosta, dosta draga, svijeko je draga da se, da se dobije. Благодарност да до Македонската федерација, Македонска шкарска федерација. Од другите што сакам да ги споменам, фала Бога и мојата, мојто семејство, мојата фамилија, која што секојаш игра голем улога во, во мојето студење, секои колегите и управен благодарен на Нелова Бака, кои што ни даваат непреченост во извршувањето оваа функција. Сепак, кој што ова е голема чест, сакам да ги, да ги споменам и луѓето кои што даваат и давале голема поддршка не се више со нас, почнувајќи од познатиот од Славен, Славен Анастасовски, Лјупчо Ристевски Пунти, Зоки Златевски и така се погоди денеска да, да носам предвадена од тие човекот кои што почна мојата кариера во 95 година, значи во Ѓорче Петров на тренинг на Квиско Баскет Ѓорче Петров. Тој е мојот драг пријател Митко Костовски Квиско. Бидејќи судиите кои се најдобри обично се незабележителни на, на теренот, ќе ја искористам тази так, синтагми овде и само ќе се благодарам, што нешто ќе се повече. Благодарам.
сите можни признанија во женска кошарка. По голема чест и подобра прослава од оваа 40 годишнина мисли да нема, сите овие признанија поврзуваат повеќе да дадеме што е можно повеќе да придонесеме во развој на женската кошарка, а сето ова не би го постигнале доколку не беа девојките позади нас, стручниот штаб, управата и сите околу клубот. Благодарам да сите уште еднаш и ветуваме дека ќе дадеме уште поголеми резултати. Најдобриот кошаркар. Цитаат на предната жена.
Најдобрата кошаркарка на Македонија за 2016 година во подесниот избор Едина Муса, кака Варда, Анжелика Дрешкунович, кака Баде, лукото бидучност, подборица Срнагорно, Сепа. Наградата ја добива. Капитенот на ЖКК Вадал и членот на сениорската репрезентација на Македонија Нена Трајчев. Заедно со новиот закон кој што
пред крајот на самата година беше донесен, ќе најдеме поголеми сили и поголеми финансии да пошакате да ведеме на повисоко ниво. Исто така би искористила прилика да им честитам на сите добитници вечерашни кои што беа тука присутни и оние кои што не беа. Би им посакал дека добивање награда не е лесно, тој е поттик за воиднина да покажат уште поголеми резултати. Меѓутоа, исто така би им посакал на оние кои што вечера не беа на овој подиум да добијат награди, да работат што посигурно, што поголем труд да вложат и верувам дека еден ден со нивната заедничка верба ќе се најдат на овој подиум тук. Уште еднаш благодарам и посакувам пријатна вечер. Thank you.